Над 50 ветерници ќе се постават на потегот меѓу Штип, Карбинци и Радовиш, со што ќе се изгради најголемиот ветерен парк во Западен Балкан. Ќе се произведува 1 тераватт електрична енергија на час, со што ќе се работи на зајакнување на енергетската независност, нешто што е цел на новата влада. Ветерниот парк на Алказар Енерджи е токму таков значаен објект, кој со капацитет до 400 мегавати и со повеќе од 50 ветерници ќе биде и најголемиот парк на ветерници во Западен Балкан, кој ќе обезбедува производство на чиста електрична енергија за повеќе од 100.000 домакинства и ќе придонесува за намалување на емисијата на стакленички гасови на државата. Овој капацитет секако ќе биде и значаен за балансирање со другите видови на енергија од обновливи извори, бидејќи секој од типовите на обновливи извори има различен квантитет на производство на електрична енергија во зависност од времето, меѓутоа и од годишниот период. Со оваа инвестиција ќе се отворат и нови над 600 работни места, а 100.000 македонски домакинства ќе може да се снабдуваат со електрична енергија од овие ветерници. Истите ќе произведуваат приближно 20% од целокупното производство на струја. Премиерот Христијан Мицковски посочи дека владата ќе вложува во енергетиката и од енергетско зависни државата да стане нето извозник на електрична енергија. 500 милиони американски долари во инвестиција во парк на ветерници, што ќе биде сместен помеѓу три општини, Карбинци, Радовиш и Штип. Планирано е инсталирање на 55 ветерници, што ќе произведуваат 1 тераватт час електрична енергија или 1 милион мегават часови, што е приближно 20% од целокупното производство на електрична енергија. Ова инвестиција ќе отвори нови 630 вработувања. Ваков почеток на мандатот со ваква инвестиција покажува дека како влада сме насочени кон проекти што се во интерес на граѓаните. Со завршување на овој проект, дури 100.000 македонски домакинства ќе можат да се снабдуваат со електрична енергија од овие ветерници. Најголемиот парк на ветерници во регионот треба да започне со реализација кон средината на наредната година, со што ќе се користи ветерот и сонцето и ќе се создава струја.